Артан Груби денес главна тема на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. СДСМ обвинува дека Тошковски е неспособен министер кој свесно дозволил Груби успешно да ја напушти државата, притоа барајќи и негова оставка. А ВМРО-ДПМНЕ пак тврдат дека СДСМ знаеле за криминалите на Груби и Димитар Ковачевски и со намера не реагирале. СДС знаеле за криминалот на Груби од црната листа и од лотарија. Не реагирале за да не падне владата. СДС се виновни што Артан Груби со години ја крадел државата и влијаел врз судството. Соучесник во криминалот му бил Димитар Ковачевски, претходникот на Венко Филипче. И МВР под капата на СДС знаеле за криминалот на Груби. Со години немало никаква реакција од институциите под капа на СДС. СДС се целосно виновни за грабежот кој го приреди Груби. СДС треба јавно да го осудат Груби и Ковачевски. Факт е дека полицијата не си ја завршила работата и Тошковски, почитувани, не е никаков херој, туку неспособен министер. Ова, почитувани, значи дека човекот кој го има пропуштено Груби е негов личен избор за таа позиција. Го прашуваме Тошковски, дали е вистина дека токму од овие причини, за да може да врши вакви дејствија, БЈ е поставен на оваа позиција? Кога Тошковски ќе поднесе одговорност за сите скандали кои му се случуваат? Јавноста чека одговори и чесност, министре. Ако сте доблесен, ќе си поднесете оставка.